Првите учители. Првата словенска азбука, глаголицата, ја составил Свети Кирил заедно со неговиот брат Методи. Ја ширеле писменоста меѓу Словените и затоа тие се првите словенски учители. Нивните ученици Климент и Наум Охридски ја поедноставиле и ја нарекле кирилица во чест на својот учител. За нивните дела многу поети напишале прекрасни песни. 24 мај го празнуваме во чест на светите Кирил и Методи. Името ваше е вечност. И денес, ко вчера и утре, името ваше ќе сјае со делото скапо, вредно до бесмртно што ќе трае. Денес, ко вчера и утре, кој сме и што сме знаеме. Оружје силно ни даривте, за век и амин да траеме. И денес, ко вчера и утре, со азбука ваша првна, Словените ствараат дела, вивнати во наука врвна. Денес, ко вчера и утре, името гордо го чествуваме и делото ваше ќе го негуваме, на потомци наши ќе го кажуваме. Пресветли, вие, браќа од дамнешно време, врз себе големо бреме сте зеле. Со огромен труд и напор словенска азбука сте создале. Со светлина трајна вие сте не обдариле. Писменоста на неукиот народ сте му ја подариле. Денес во овој час со чест и почит се обраќам јас, додека стојам пред бистата ваша и замислувам. Рано утро, мугра чиста. Методи со перо, а Кирил над неговото рамо со тивок глас реди: Аз, буки, веди. И дење и ноќе истрајноста врие, на народот мачен среќа создадовте вие. Химна за Кирил и Методи. Крај сините далги на Егејско море, македонска мајка ве роди вас. На славенски јазик ви пееше таа македонски песни со убав глас. Штом буквите први ги створивте вие, преведовте книги на јазикот и просвета нова на славенски народ подаривте дружно во тие дни. Со бескрајна љубов, со безмерна почит, славјаните име ви шепнат пак и денеска уште во срцата нивни благодарност блеска ко сонче. Кирил и Методи. Сонце дури грее, песна ќе се пее за делото ваше. Кирил и Методи, просветители наши, ние се служиме со буквите ваши. 24 мај, празник наш славен, сите го слават, за жилиштето е главен. Словенски сте вие, браќа, ја развивте писменоста и книжевноста наша, затоа секој ве сака. 5 мај, ден на македонскиот јазик. Македонскиот јазик е како златен гердан од охридски бисери. Златен гердан кој го красат 31 бисер. Македонскиот јазик е како сандак за пчели, сандак во кој се разиграни 31 пчела. Македонската азбука е како најубаво книжно дело од солунските браќа Кирил и Методи, составено цело. Азбучна песна. Македонскиот јазик како сонце грее и зборот во него лесно се лее. Азбуката наша кирилица се вика, таа е лесна како убава песна. Неа ја создале словенските браќа Кирил и Методи и лесно се сваќа. Кирил и Методи писменоста ни ја дадоа, со својот труд азбука создадоа. Први учители, словенски просветители, иднината ја променија, народот го описменија. Ученици сме нивни, на кирилично писмо. Вечно ќе ги славиме и не ќе ги заборавиме. На македонскиот јазик. Македонски, македонски јазик, постоел од давнешно време. Дали ти, Македонче, знаеш колку вреди, дали ти, Македонче, го негуваш македонскиот јазик? Вредноста негова е многу голема, до небо и поширока. Македонскиот јазик е нашиот бисер, тоа е исто како сонце светка и блиска. Бог ни испрати Божји чеда, Свети Кирил и Методи, да ни дарат македонска азбука. Кирил и Методи. Свети Кирил и Методи ја создале глаголицата. Свети Климент и Наум ја напишале кирилицата. Со тоа ваше писмо денес пишуваме ние. Кој знае како ќе беше да не измисливте вие. Македонскиот јазик е сонце што не грее, а го користи секој од нас кога зборува, пишува и пее. Песна кога пишуваме, ние со буквите другаруваме. И книга кога читаме, ние буквите ги прегрнуваме. Буквите се македонски по Кирил и Методи.